Не знам како, ама веќе имам над 80 парфеми и буквално заборавив дека ги поседувам овие три. Првиот е Shaheen Silver од Lattafa. Овој буквално стоеше меѓу првите во колекцијава и воопшто не ми текна дека го имам. А најсмешно нешто со овој е што кога го прснав и го мириснав, ја пак се заљубив во него и стварно не знам како успеав да го заборавам. Овој уште повише ме изненади. Afnan Not Only Intense. Со душа чекав да ми стаса кога го купив, го носев 24/7, е парфем кој што го купуваш си викаш: „Вау, прејако нешто“, бидејќи еден од најјаките клонови на Nishane Hacivat. После некако ми исчезна скроз од колекцијава. А реално парфемов и овој парфем на мирис многу повише wear time заслужува. Ама последниов стварно е срамота. Tom Ford Vanille Fatale. Стварно не знам како успеав да го заборавам. Буквално заборавив парфем кај што во на други луѓе колекцијата овој е centerpiece, овој е главниот зимен блак парфем со ванила. Ај што сум ја ненормално разочаран од самиот себе си. Пишете ми барем вие во коментар дали ова треба серијал да го направам, бидејќи има уште многу што ги имам заборавено.